Процентот кој македонските семејства го одвојуваат од семејниот буџет само за храна и безалкохолни пијалоци е многу голем и представува многу сериозен трошок. Дури 47% од потрошувачката на домаќинствата е намената само за основните потреби, за храна и пијалоци. Додека во Европската Унија просечно семејство троши околу 14,3% за оваа намена. Сепак и во Европската Унија има разлики. Најголем дел од семејниот буџет за храна и безалкохолни пијалоци се троши во Романија, а најмалку во Ирска, каде се одвојуваат само 8,3% за храна. Значи, ние сме далеку над европскиот просек, со оглед дека во нашата земја трошоците за основни потреби се далеку повисоки. Во една од публикациите на Државниот завод за статистика е пресметано и просечно домаќинство во Македонија наменува високи 68% од својата потрошувачка за основни потреби како храна, облека, домување и покуќнина. Просечната плата во Македонија и покрај тоа што достигна 34.354 денари, односно околу 558 евра, и понатаму е најниска во регионот споредено со тие во поранешните југословенски републики. Например, во Словенија таа е 1419 евра, поради што и куповната моќ на граѓаните во Македонија е на ниско ниво. Значи, инфлацијата, во зависност дали сте богати или сиромашни, не ве погодува на ист начин. L'INSEE a montré récemment qu'il y avait quand même 3 points de différence entre l'inflation telle qu'elle était non pas perçue mais vécue réellement par les personnes les plus pauvres et puis par les plus riches. Les dépenses contraintes des personnes qui ont les rémunérations les plus faibles sont de l'ordre des 2 tiers aux 3 quarts de l'ensemble de leurs dépenses, tandis que pour les plus riches, ça représente que 20 à 30% de leurs dépenses. Et donc les plus riches, ils ont une marge de manœuvre qui leur permet éventuellement de se détourner d'un certain nombre de biens parce que ce sont pas des biens à consommer de manière obligatoire, tandis que pour les plus pauvres, voilà, ils ont des difficultés à joindre les deux bouts. Така, ако ја споредиме куповната моќ само преку 5 основни прехранбени производи, лебот, месото, млекото, маслото за јадење и сирењето, се доаѓа до констатација дека лебот кај нас е поевтин, додека млекото е поевтино во Хрватска. Маслото за јадење речиси двојно поскапо кај нас споредено со Црна Гора. Така просечниот словенец, на пример, може да купи речиси 3 пати повеќе месо од нашите сограѓани и речиси двојно повеќе кравјо сирење. Според пресметките на Сојузот на синдикатите на Македонија, во јули годинава, нејно 4-члено семејство во нашата земја му биле неопходни 48.620 денари за задоволување на минималната синдикална кошница, што е зголемување за 441 денар во однос на минатиот месец. Според синдикатот, 20.004 денари или 44,6% од потрошувачката кошница се за исхрана и пијалоци, а потоа 13.664 денари за домување, односно 30,46% од потрошувачката кошничка. Тешко е да се прават споредби со другите европски земји околу потрошувачката кошничка, која според секоја земја или медиум ја пресметува поинаку. Најлесно е да се споредува со тие од нашето најблиско соседство. За Србија според пресметките биле потребни 439 евра, за Црна Гора 750, Албанија 765, за Косово 774 или за Хрватска 1398 евра. Иако бележат пат од почетокот на годината, стапките на инфлација остануваат без преседан од дебито на еврото пред повеќе од 20 години. Далеку сме од деновите кога во 2009 година еврото играше лимбо во видеоанимација, гордејќи се на слабата инфлација. Според Евростат, годишната стапка на инфлација во Европската Унија падна на 5,9% во август 2023 и изнесува само 5,2% за земјите од еврозоната. C'est toujours difficile d'avoir une analyse hyper conjoncturelle sur ce qui se passe sur un mois ou deux, ou un mois sur l'autre. En revanche, ça signifie nullement que l'inflation est faible, hein. Elle a un tout petit peu baissé, mais elle reste quand même relativement élevée, soit qu'on la compare à ce qui se passait avant la crise Covid et le régime de faible inflation qu'on a connu pendant les 30 années qui précèdent, soit qu'on la compare même, à d'autres périodes.
Ako se gleda во детали, се гледа дека постојат разлики меѓу европските земји. Земјите со најниска годишна стапка на инфлација се Данска, Шпанија и Белгија, а спротивно на тоа Унгарија, Чешка, Словачка се најпогодени од растот на цените. Големите економии како Германија или Италија имаат рекордни стапки на инфлација. Ce sont les pays qui sont les plus proches finalement du conflit ukrainien. Géographiquement, quand vous regardez la carte, c'est assez spectaculaire. Et donc là, il y a évidemment un double effet qui est l'effet de la dépendance à l'énergie russe ou aux produits alimentaires ukrainiens, parce que souvent on aime à commercer avec ses voisins immédiats. C'est une inflation qui est comparable à celle qu'on observait pendant au lendemain de la Deuxième Guerre mondiale. Според проекциите, инфлацијата ќе остане високо уште долго. Доволно да се види зголемување на каматите на Европската централна банка, што ги прави кредитите уште поскапи. Ова со цел да се стави инфлацијата на среднорочен план на 2%. Le risque d'un taux d'intérêt élevé, c'est un risque récessif, c'est-à-dire que comme ça contracte finalement le crédit, là on le voit d'ailleurs sur le marché un peu du logement, eh bien les individus réfléchissent à deux fois avant de s'endetter et avant de partir dans des investissements, que ce soit les entreprises ou les ménages. Et donc il y a un risque vraiment de ralentissement de la croissance assez fort et donc de stagflation, c'est-à-dire ce mélange entre inflation et stagnation. On est sur un régime d'inflation qui est déjà là depuis 2 ans, 2 ans et demi. Donc en tout cas, c'était pas aussi conjoncturel que certains ont voulu laisser croire. Je pense que dans l'idée que l'inflation pourrait être très conjoncturelle, il y a aussi un effet communication pour apaiser un peu les esprits, pour éviter la surchauffe, pour éviter les stratégies, soit justement de spirale prix-salaire, c'est-à-dire bon, ne négociez pas d'augmentation de salaire, pourraient dire les uns, puisque de toute façon l'inflation ne fait que passer. N'ayez pas de stratégie de recomposition de vos marges parce que l'inflation ne fait que passer. Сега се поставува прашањето, дали зголемувањето на цените со кои се соочуваме без разлика дали сме во Европската Унија или во Македонија, станува структурална инфлација. Со други зборови, кошмарот со високите цени и инфлацијата за потрошувачите продолжува и понатаму, без разлика дали се во Европската Унија или надвор од неа. Господине Хајредини, се чини дека нема никаква контрола врз цените. Кој е најдобриот метод да се направи некаква контрола, да се обуздаат цените? Па вака, ова што сме сведоци сега околу инфлацијата, цените, па и цела економска политика, и ние што сме учели економија, веќе не само и во светот. Сме живееле во време кога сме сметале дека има планска економија, социјалистичка, комунистичка, државна собственост и пазарна економија, каде што цените ги уредуват понуда и поборувачката. Меѓутоа, праксата покажа последниве 30 години, после оваа транзиција, дека тоа не е сосема едноставно да се препушти државата да препушти на пазарот. Затоа што има монополи, не може да се контролират. Сега сме типичен школски пример овде. Бидејќи мислевме дека откако ќе поминеме во новиот систем, пазарен, плуралистички и така натаму, дека тоа автоматски ќе биде таа законитост економска, стабилна и така натаму. Меѓутоа, еве и кризите што се соочува светот, сведоци сме дека државата мора во интерес на граѓаните да интервенира. Сега тоа интервенција од држава во држава, од политика во политика е различна. Јас би сакал да се осврнам, бидејќи толку е времето, да кои специфики ги има моментално економската структура на Македонија, што ги наметна објективните прво, што влијаат директно во движењето на цените во Македонија. Значи, имаме ние најголема трговска отвореност од 140% од
бруто домашниот производ. Значи има отворена економија. Мала, тоа 140% значи дека збирот на увозот и извозот е поголем од целиот наш бруто домашен производ. Второ, имаме високо учество на храната и енергијата во вкупниот индекс на инфлација од над 50%, а во еврозоната е 30%. Значи немаме доволна енергија и мораме да увеземе енергија и храна. Што не прави, овие се објективни околности. На крај ќе кажеме нешто Што не прави кревки. Што прави кревки. Имаме висока енергетска интензивност на домашната економија, три пати повисока од Европска унија. Тоа што значи? Имаме нерационално трошење на енергија и во стопанството. Таква ни е структурата на стопанството. Jer за да расте општествениот производ треба и потрошувачката. Меѓутоа имаме значи интензивност на домашната економија во трошење на енергија. Значи потребите ги прави поголеми. А тоа не е мало 3 пати повеќе во просек од еврозоната. Немаме мерки од фискалната полиција. Кај инфлацијата влијаат агрегатната понуда и потрошувачка. Понудата ја контролира со монетарната политика Народна банка. Единен фактор каде што може да бидеме сигурни дека ја одигра улогата независна, така и уставот е, меѓутоа и менеджментот начело и са гувернерката што се однесува до монетарната политика е под контрола. Меѓутоа, цените не зависат само од тоа, зависат од фискалната политика. И што треба да се стори? Треба да водат, не сега, а тоа зависи од владата се фискалната политика. Меѓутоа, владата сега е влада, политика, партии, мнозинство, стабилна коалиција и така натаму, таа не може да води конзистентна економска политика, затоа што мора да прави разни компромиси со одделни слоеви на население кои се избирачи на изборите. Тоа се она мора да води сметка за 330.000 пензионери кои излагат, немат друга работа и на избори излагат да гласат. Мора да има за државната администрација, затоа се 130.000 нашто. Мора да води внатре, сега па не се хомогени тие социјални структури. Тие 140.000 административци, многу од нив се избирачи и не работат ништо, него се спремат на денот на изборите да гласат. Никогаш не се осмели оваа влада, ниту предходните да ги скратат тие административци, затоа што тие се гласачка машинерија. Па сосема е јасно, ние сме имале, а и сега имаме. Ние сме имале периоди кога 5-6 луѓе земале плата дома, им се пратени платите. Сакам да правам разлика меѓу факторите кои влијаат во агрегатната понуда и поборувачка. Додека Народна банка не е соочена со вакви, ако сака тоа може, меѓутоа очигледно не. Немаме таква опасност да Народна банка во рамките на својата со устав утврдена улога се обидува на тој начин да функционира. Меѓутоа таа не е во позиција како што е владата. Владата, ние викаме секој ден, ние слушаме од министерот и од премиер дека цените паѓаат во Македонија. А ние гледаме резултатите, тие растат. Второ, ваква контрола на цените е лично министерот и премиерот секој ден да ги гледаме кај маркетите, за да докажат дека е ова паднало, додека е тој тука. Тој излага, нема производи такви. Меѓутоа, тие се принудени, од причини што ги реков, може и да ги повториме, се објективните,
Тие наместо да кажат дека се овие објективните околности кои не се тие виновни. И ја да сум, тоа не може одеднаш да се менја таа енергетска интензивна полоша од... Но што би смениле вие да сте министер? Еве, прво јавноста би ја информирала објективно дека ова е тоа што не зависи од нас. Ја не би рекол никогаш дека, еве да цитирам, изјави на премиерот и на министерот за финансии. Да. Македонија е најенергично се соочи со најенергично од владата на нашата влада, најенергично од сите земји на Западен Балкан интервенираше во енергетската и прехранбената криза. Најлошо, не најдобро. Зошто? Само министрите на Македонија отидоа во сите соседни земји од Западен Балкан да барат и енергија и храна. Ниеден министер од соседните земји не дојде во Македонија да бара ни храна, ни енергија. Тие не се виновни, ама не е точно. Сега тој не може, ова влада, овој премиер, овие министри, кои се таму да водат сметка што ќе биде на наредните избори, ќе добијат или ќе изгубат, да излезат и да кажат вака отворено. Јас сум убеден, а помалу и сум бил во таа позиција, дека граѓаните многу повеќе би прифатиле да се каже објективно каква е состојбата, дека мора да Македонија поради овие објективни околности да има повисока инфлација од другите, тие се обидуваат парите, фискалната политика да ја прилагодат исклучиво за тоа какви ќе бидат, како ќе се одрази во така наречената стабилност на владата, која ако не избори предвремени, ќе има наредни редовни избори. Гледате ли проблем во тоа што не се инвестира во земјоделството со оглед на тоа што имаме огромна миграција од село во град или воопшто од Македонија во другите земји? Или сакаат да работат како административци во Македонија, или пак да имаат некакви ситни бизниси, но земјоделството воопшто и да не постои. Апсолутно. Тоа треба да биде некаков план, програма на владата. Треба да биде, меѓутоа нити било, jer ova aktuelната влада, што сега најавува стратегијата, таа е 6 години. За 6 години се прават и централи и автостради. Меѓутоа тие барат и време. Тие и не почнале да инвестират во земјоделие, каде да се користат компаративните предности за храна во Македонија. Апсолутно, точно е тоа. Вие што го зборувате. Ние стимулираме да одат во администрација, другите да ни одат во странство и тие овде да останат со еден квантум гласачи, сигурни гласачи, 90% гласачи на ДУИСЕ на платен список. Има министерство што не постои во светот. За политички систем? Да, не постои во светот прво такво министерство со такво име, кој 400 вика ги вработивме, па не може да се вработат луѓе кога не му даш работа. Плата ќе зема, ќе има решение. 400 тие сите што се подготвени, па и вооружени поединци, заслужат на денот на изборите да би. И нема потреба од многу. Со 10 пратеници цела држава влада се држи се уценува. Под контрола од 120, вкупно пратеници 12. Тоа каде го има, во која тоа држава? И да ви кажам уште ова енергетската зависност. Да. Па ние не сме изградили ни една централа. Сега, што го гледаме премиерот, да
тврди пред секој ден, иако пишуваме јавно дека тоа не е точно, можно ли е да верува некој дека Македонија со изградба на фотоволтаични централи да биде силен центар европски? Не може Македонија, па и друга таква цена со таква големина, со такви проблеми, да биде било каков центар на Европа. Објективно не може, се занесува човекот, ме разбира. Но добро, тоа е добро да го слушнат гласачите. Вчера вика, он повторува пак денеска. Да. Утре пак ќе излезе. Друго, кажува колку дозволи се дадени. Па дозволите не се производство. Не се информират граѓаните колку е таа зелена енергија. Ако ги исклучим хидроцентралите, кои се изградени кога се родил премиерот, од тога и ни една, колку е тоа производство, зелено производство? Не е податок, нити показател, инсталирана снага 10 мегавата, вика, а не кажува колку производство. Jer ако е во проектот 10 да се гради, треба да се, зависи колку ќе има вода, колку ќе има сонце, колку ќе има ветер. Да. Тоа све се прави заради ефектот кај избирачите. Уште едно прашање. Зошто не се зголемат даноците на најбогатите во Македонија? Тоа секогаш таа борба за даноци, за некаква правда во наметнување на даноци не постои. Она во почетокот што го кажавме, значи ние ако се определивме, данокот, некоја чувме податок дека 5% намалено индустријското производство во август во споредба со лани. Тоа значи понудата, за цените зборуваме. Меѓутоа, тука треба да се внимава кај даношната политика. Тука треба да се внимава. Затоа што од друга страна исто така треба тие компании на богатите, jer богат се станува со, иако кај нас и тоа е деформирано веќе, jer ние олигарси ова тоа, денеска најуспешни се тие што обезбедуваат работа од што се финансира од буџетот. 1200 тендера добива една фирма што ја поддржува партијата од државните органи. Тука е проблемот сега спрегата меѓу политиката, владата и криминалот. И тие големите бизниси. Сега тоа да се дефинира, ние видиме експериментот со тој прогресивната стапка, тој несистемски закон што го донесе еднократно. Тоа е само за политички ефект. Инаку, колку што чув тамо 30 на милиони, кога банките остваруваат тоа и неколку компании кои можат да ги фризират билансите и да не плаќа ни еден денар од таа. Данок за солидарност. За солидарност. Да. Тој. И верувате дека тој проект ќе пропадне? Ќе пропаднал. Колку сами викат. Што ако земат уште 30 милиони евра плюс? Проблемот е што буџетот, што се критикуваше претходниот период, и јас сум бил таков критичар, дека безмилосно се троши, така беше, безмилосно се трошеше, милиарда за Скопје 2014 година, се зголеми на скоро 5 милиарди и сега има и безмилосно се троши, уште повеќе, а за инвестиции не остануваше се 50 милиона повеќе. Никогаш јавните инвестиции во Македонија не се остварени ни планираните средства, а никогаш не биле повеќе од дотацијата на пензискиот фонд. Ви благодарам за овој разговор.